Враќање на антихероиот е насловот на првата официјална есен-зима колекција на модниот дизајнер битолчанецот Андреј Папас Георгиевски, која беше презентирана на модниот викенд во Скопје. Испровоциран од нетипичниот пристап за инспирација, Папас како појдовен лик го зема ликот на Медеја, од чиј карактер се материализира цела колекција. Телевизија Мега посведочи за неговиот прв, но значаен исчекор од костимограф и креатор на тоалети за нацрвениот тепих, во дизајнер со комплетирана колекција. На ревијата на отворањето на модниот викенд во Скопје, битолчанецот Папас ја потврди тезата дека треба храброст да се создаде една линија, која нема да биде однесена со трендовскиот бран, ниту пак ќе биде направена по нарачка, туку ќе го одразува внатрешниот дизајнерски порив на креаторот. Колекцијата и на самата ревија беше видлива љубовта кон театарот, авангардната и раскошната женска убавина. Моделите маршира облечени како современи медеи, а за впечатокот да биде комплетен, Папа се оствари соработка и со Димитар Андоновски, кој создаде музичка подлога за ревијата. Беа представени 12 креации правени од палета од квалитетни материјали обоени во беж нијанси, па се до потемни кафеави и црни тонови. Секое парче облека е стилизирано и обогатено со раскошни текстури. Изгледот го надополнија и креативно искомбинирани детали кои даваат силен карактер на моделите. Thank you.
Најновата колекција на папа се финансирана од страна на Министерството за култура на Република Македонија. Телевизија Мега на Fashion Week во Скопје, морам да кажам, почитувани, дека на вистина ми представува огромна чест и задоволство кога ќе известуваме за успесите пред се на нашите битолчани. Едно големо случување на самото отворање на Fashion Week во Скопје, а првата модна ревија на нашиот познатиот дизајнер Андреј Папас Георгиевски. На вистина прекрасна вечер, прекрасни парчиња, прекрасни модели вечерва. Имавме можност да видиме и ние и сите присутни. Тука, пред се, Андреј, честитки за тебе, како си задоволен од тоа како помина самата ревија? Како може да се чувствувам кога вие сте тука сите со мене? Ти благодарам што дојде, благодарам на сите што беа тука. Сметам дека прикажав една достојна колекција, многу доста сериозна, доста интересна, доста авангардна, бидејќи тоа ми беше и целта. Авангард и театар, тоа сум јас. Ова беше прекрасно искуство, благодарност на модниот викенд Скопје, што ова ми го остри, имав огромна подршка од нив, благодарност до Securicom, благодарност до Pixel Print и благодарност до Димитра Андоновски за неговата прекрасна музика. Мислам дека тоа беше јано дополни целосната слика. Мислам дека имав успешно шоу, а колекцијата предвидувам дека добро ќе се пласира на пазарот. Враќање на антихеројот беше темата на твојата модна ревија. Потполно се согласувам дека се беше прекрасно, се беше одлично и, како што кажа ти, музиката допринесе за сето тоа да изгледа на ваков начин. Од каде инспирацијата пред се за оваа колекција? Па, инспирацијата, видете, никогаш не сум се занимувал со нешто што физички ми е видливо. Инспирацијата е во медија. Тоа е лик, каде што навлегов во нејзината психологија, каде што нејзината психологија сакав да ја материализирам и да ја представам во вид на облека. Медеја е мојата антихероина, оттаму започна целосното патување и завршив и на многу други места со неа и со оваа тема, и мислам дека тоа беше доста видливо. Така, сите заинтересирани каде ќе може да ги најдат овие парчиња од оваа модна колекција? Така, овие парчиња, влека бидеќи добро знаат дека се уште немам свој продажен салон, ја може да се најдат. Планираме право и на интернет, а потоа ќе ги има во Викторија Арцовска ателје и студио Матра. Уште едно прашање на самиот крај, верувам дека ќе биде најинтересно за битолчани. Твојата прва ревија се одржа тука во Скопје, но дали за скоро време ќе можеме да очекуваме некое представување токму во твојот роден град во Битола? Така, ако има добра платформа, зашто не? Ти посакувам премногу успех во иднина и повторно ќе речам, на вистина се радувам кога известуваме за успесите на нашите сограѓани за битолчани. Многу успехи. Ви благодарам што дојдовте до тука. Јас сум многу радосен човек.